Сакав да опробам, нели, полиграф да пишува повеќе видови и да се опробам во повеќе жанрови, затоа што сум и студент на филолошкиот факултет Блаже Конински во Скопје, на катедрата Македонска книжевност и култура. Навистина почнав со поезија, но можам да кажам дека добро се снаѓам и со прозните дела. Ова е еден краток роман или така наречена новела што ми остана од тебе, каде што има повеќе теми и мотиви, односно има љубов, копнеш, надеж, сите нешта кои се всушност дел од нашиот реален живот. Се гледа разликата од пред 5 години и денеска, по 5 години кога сум пак пред мојата публика која гледам дека моите дела живеат, траат и дека се пронаоѓаат сите генерации, така што мислам дека ако чекам уште 5 години дека ќе излезе уште нешто посилно, нешто поинакво и исто ќе остави трака и публиката или кај читателите. Некогаш знаеме да бидеме многу гласни, а некогаш и многу тивки. Самата си ја спонзорирав книгата, како што можете да видите автора Ана Љубич и издавача Ана Љубич. Што е животот? Животот е стакло. Растеш, се развиваш, живееш, умираш. Се трудиш да постигнеш нешто, давајќи се од себе, не гледајќи ги последиците од тоа. За да на крајот од патот се распаднеш на милиони парчиња и те покрие црната земја. Кога се раѓаме, плачеме. Кога го напуштаме овој свет, другите плачат за нас. Се се сведува на таа бесмисленост на животот. А сите ние имаме некоја мисија на овој свет. Но, она што ни е дадено и она кон која упорно чекориме, патот ни животот, по кој се движиме самите си го пласираме. Животот не е патека, послана со цвеќиња, току трнлив пат кој мора да го изодиме. Нема успех без мака. Човек мора да биде цврст. Совршена приказна за двајца млади, случајна средба на матурска вечер, а чудно. Воопшто досега не се имаа забележано во училиште.